Peugeot како марка настапи многу мудро на салонот на автомобили во Париз. Место да ги истакнува новитетите кои сега ги има, во прв план ги исфрли плановите за иднината. Така лично од Карлос Таварес дознавме дека компанијата подготвува 12 електрични модела. Меѓу првите ќе биде и E408, електричната верзија на новитетот на марката на салонот. Покажан виртуелно пред некој месец, овој купе кросовер најавува повеќе отколку што се чини. Не само што е прв ваков на Peugeot, барем во современата ера, туку е и подготвен да украде многу симпатии на љубителите на марката. Скромноста во настапот за некои е доблест, а за други маана, но факт е дека 408 ќе смени некои правила во пазарната игра, не само кога француските автомобили се во прашање. Ја има таа предност што веќе може да се нарача по цена од 37.350 евра во Франција, а првите испораки ќе се случат на почетокот на идната година. Со својот фастбек профил и високо подигнат заден дел, без преседан ги крши сите правила на игра поставени не само од Peugeot. Откако го видовме во живо, без размислување ќе кажеме дека силуетата на половина пат меѓу седан и теренец дефинитивно ќе го привлече вниманието на купувачите до толку што ќе ги загрози 508, а можеби и 3008. За да ја задржи цената во разумни мерки, механичкиот избор на инженерите во добар дел е базиран на 308 и вклучува голем број компоненти од него. Но сето тоа однадвор е индивидуално спакувано во еден провокативен автомобил кој секако ќе ги предизвика емоциите. Како дел од рецептот за поголема атрактивност во настапот и привлекување на публиката која со години рапидно опаѓа, почесто место на штандот на Peugeot имаше хибридниот хиперавтомобил 9X8, наменет за Европското првенство во трки на издржливост.